Медијатор од во македонско-грчкиот спор пристигна во Скопје. Прв на агендата на Нимице председателот Иванов, со кого медијаторот ќе се сретне попладне. А утре на маса ќе седне и со премиерот Заев и шефот на македонската дипломатија и поранешен преговарач во спорот Димитров. Нимицко е во официјална посета на земјава по повеќе од две години. Во пресрет на истата изјави дека не носи нов предлог. Туку оти доаѓа да го испита расположението кај двете страни во спорот за продолжување на преговорите, кои според него би се одвивале во многу подобрена клима меѓу двата соседа. Посетата на медијаторот кој во земјава доаѓа на покана на македонската влада ќе трае до 4 јули. Се уште нема официјални информации дали освен со председателот, премиерот и министерот за надворешни, ќе оствари и дополнителни средби на кои ќе разговара околу начинот за постигнување напредок во преговорите. Последен пат во официјална посета на Македонија Нимиц беше во јули 2014, а тогаш ја посети и официјална Атина. И овој пат Нимиц е поканет од грчката влада по посетата на Скопје да ја посети и Атина, но терминот се уште не е утврден. Она што засега е известно е дека по посетата на Нимиц тамошниот шеф на дипломатијата Никос Кодзијас ќе дојде во Македонија кон крајот на август, потврдува македонскиот амбасадор во Атина.